лично сметам дека амнестија во таа смисла во која што сакаат некој да прикажат не беше, ниту па може да се понуди во парламент таква амнестија од страна на премиер. Амнестија во онаа смисла на збор за за целосно ослободување од кривична одговорност на некој начин, зашто и амнестијата знае суиграна зборови да го тргне тоа прашање, меѓутоа во колку еве и тоа се случи, јас сум сигурна дека првата забелешка ќе биде во независното и непристрасното судство.